Со многу позитивна енергија и вистинска ерупција од расположение, синоќа започна годинашниот 23-ти по ред Фестивал на пивото и скарата во Прилеп. Бројните посетители кои уште на првата фестивалска вечер ги запоседнаа 15-те штандови и каде се бараше место плус, но и оние кои беа многу побројни пред големата бина и буквално уживаа во понудената музичка програма. Градоначалникот на Прилеп пак, кој со кригла пиво и официјално го означи стартот, посака успешни фестивалски денови, ветувајќи зголемена безбедност и висока посветеност на сите инволвирани во организацијата. Само едно посакувам овој фестивал да остане запаметен кај сите посетители како едно навистина чувство кое ќе го понесат од Прилеп, од ова што се случувало. Добра забава, добра храна и најдобрите пијалоци овде во Прилеп. Уживајте, нека ирлија почетокот на фестивалот. И не само посетителите, туку и музичките артисти кои настапуваа на првата фестивалска вечер, не го криеа своето задоволство што се дел од годинашниот Пиво Фест. Значи, јас кога бев дете, памтам, средно, не знам ни која година бев, втора или трета, памтам дека имавме организирано со возови, доаѓавме за да го гледаме Пиво Фест и се враќавме сабајле повторно со тој воз, така да ми било желба, викав еден ден да настапам јас на оваа сцена. Ете, Господ си го направи своето, почнав да се занимавам со музика, почнав да работам на моја кариера и тука сум каде што сум, чест ми е што сум од оваа сцена и би им препорачал да работат, да снимаат песни и се ќе се исплати, ќе си дојде своето што треба да си дојде. U više navrata pričao da jako volim Makedoniju. Јас на повеќе наврати сум кажал дека силно ја сакам Македонија од повеќе причини и секогаш се радувам на секој мој настап во Македонија. Среќен сум што ја имам поминато цела Македонија. Голема е честа, но и задоволството да се настапи на вака голема бина пред толку бројна публика. Има тука и позитивна трема, но многу ми е мило што вечерва сум овде. Trema naravno vlada, tako da mi je jako drago što sam deo ove manifestacije. Помеѓу бројните гости беше и премиерот Христијан Мицкоски, кој фестивалот го следеше од штандот на Прилепската пиварница. Фестивалските случувања продолжуваат вечерва со настапите на Локдаун, Јордан Митев и Милица Павловиќ, а утре вечер ќе настапат Маријан Коцев, The Hounds и Елена Розга.